Советниците експресно ја одработија 58-та седница на Советот на општина Кочани, на чиј дневен ред се најдоа осум точки. Првата точка, која се однесуваше на информацијата за извршување на пролетната сеидба на подрачјето на општина Кочани во 2020 година, не беше усвоена, но затоа сите други беа изгласани. Предлог одлука за техничка исправка на деталниот урбанистички план за повеќе градски парцели. Предлог план за спречување на корупцијата во општина Кочани за 2021. Предлог одлука за давање согласност за примање донации за парковско уредување на просторот на градските парцели, сопственост на Република Северна Македонија. Советниците од мнозинството повторно ја изгласаа одлуката за распишување конкурс за изработка на идејно решение за изменување на грбот и знамето на општина Кочани, а беа усвоени и барањето дозвола за употреба на името на градот Кочани во името на Здружение за заштита на животната средина, Одбор за здрав живот во Кочани, Кочани. Предлог одлуката за проширување на средствата на буџетот на општина Кочани за 2021 и годишниот план за вработување на Основното училиште Свети Кирил и Методи Кочани за 2022. Телевизија Кочани на својата програма денеска премиерно, а утре репризно ќе го емитува целиот тек на седницата.